Денешната акција која што ја организиравме со неколку други волонтери од општина Неготино е дел од една поголема акција која што се случува на ниво на целата држава и е всушност во организација на Здружение за едукативен развој Еквалис, која што е организација која што во последно време почна да оперира на национално ниво. Па така, денешната активност е дел од тој еден поголем масовен волонтерски зафат, да речеме, кој што се случува во повеќе градови низ Македонија. Целта е да се символично обележи денешниот ден, односно денот на волонтеризмот, но покрај тоа и да се крене свеста за потребата од солидарност во нашето општество, особено во едни вакви услови на светска пандемија. По повод денешниот ден, ден на волонтеризмот, решивме само иницијативно, а и со соработка на други личности, да волонтираме во COVID центарот во Здравствениот дом на Неготино. Целта на оваа акција е пред се да се одбележи денот и да се поттикнат и други луѓе да може да им помогнеме на луѓето што се заболени, за сето тоа да го пребродат подобро и да знаат дека имат поддршка од сите. Ние за денес им подготвивме топла супа, топло чајче и тие сето тоа добро го прифатија и ние бевме среќни, а акцијата беше успешна. Организација која што наскоро ќе го слави својот трет роден ден и како младинска организација пред се, постојано во изминативе 3 години го поттикнува волонтерството и активизмот кај младите преку разни едукативни активности. Нашата цел е да се создадат граѓани кои што ќе живеат во солидарно општество, но за да живееме во солидарно општество треба самите ние како граѓани, односно младите како идни активни чинители во македонското општество, постојано да придонесуваме кон градењето на таа солидарност во нашето општество. Веруваме дека сега е вистинско време да ја изградиме таа солидарност која што сакаме да ја имаме утре.